Почитувани, СДСМ е символ за уништување на земјоделството во Македонија. Во најлошата сезона за земјоделството, владеењето на картелот на Заеви, наместо на помош и вртење кон земјоделците, власта си замина на одмор. И премиерот, и министерот, поважни им се фотографии од странство, кој на мотор, кој со старлети, од проблемите на земјоделците. Пари за есенските овоштари нема, ама има за обезбедувањето на Заев при неговите лудории во странство. Се сечат јаболкниците, а килограм јаболка чини половина денар. Нема гранка во земјоделството, нема земјоделец чиј што труд не остана на отпад. Ама на Заев поважно му е да вози мотори по соседните држави. Ништо поразлично не е однесувањето кон земјоделците, ниту од ресорниот министер Љупчо Николовски. Наместо да ги решава проблемите, на пример на оризопроизводителите од Кочанско, да го решава проблемот со водоснабдувањето на оризовите полиња, тој ја исполнува задачата да ја анимира, да ја шета кумашинката на Заев. Па така, наместо да се фотографира со оризопроизводителите, кои што ги излаже и им ветуваше дека цена на откуп на арпата ќе биде 25 денари, а билиот ориз 60 денари, сега наместо да е со нив, тој низ Европа шета и се фотографира со струмички старлети. Николовски се слика со старлети, Заев се вози со мотори по планини, а оризопроизводителите немаат вода за да ја почнат на време својата сеидба. Тоа е односот на владата кон производителите на храна. Владата не прави ништо за барем оваа година да им помогне на земјоделците, наместо за подобрување на откупот и поголеми откупни цени, премиерот и министерот се посветени на шетање. Земјоделството нема да мрдне ниту милиметар, а земјоделците ќе се соочуваат со истите проблеми, се додека оваа ненародна влада, на чело со Зоран Заев, на чело со Љупчо Николовски во секторот земјоделство, е на власт. Ви благодарам.